Министер, добро утро и од мене. Би сакал да го поздравам како Министерство за дигитална трансформација ангажманот на Министерството за внатрешни работи да ги дигитализира процесите внатре во Министерството, но уште повеќе да понуди дигитални услуги за граѓаните. Во координација со министерот се искористени националните ресурси, што исто така го поздравувам. Тоа значи искористување на националниот портал за услуги, услуги.gov.мк, како и платформата за интероперабилност преку која институциите сами, како што кажа и министерот, ќе ги прибавуваат доказите, информациите за граѓаните помеѓу себе, без за тоа граѓаните да имаат обврска да одат од шалтер на шалтер, од канцеларија во канцеларија или да трошат дополнително време и ресурси самите да прибавуваат докази кои што институциите веќе ги поседуваат. Министерството за внатрешни работи го изработи внатрешниот процес, Министерството за дигитална трансформација изработи апликацијата на порталот преку која што граѓаните ќе аплицираат и ги повикувам граѓаните масовно да го користат порталот и за оваа услуга и за сите останати услуги. Како што кажа министерот, нашата соработка не застанува со оваа услуга, со дигитализација на овој процес, но се сметаше дека овој процес е најподложен на корупција, најмногу ги тангира граѓаните и тие таа корупција ја перцепираат и сметаме дека на овој начин само можеме вистински да се бориме против корупцијата, кога заедно ги искористуваме дигиталните алатки, ги искористуваме националните ресурси и од нив правиме полза за граѓаните, за оние за кои што ние работиме. Се надам дека и во наредниот период ќе имаме можност на овој начин да презентираме нови дигитални услуги за граѓаните и ова треба да служи како добар пример за другите институции да ги искористат националните ресурси, да им ја намалат обврската и административниот товар на граѓаните и да им понудат брзи и ефикасни услуги ослободени од корупција. Благодарам. Ви благодарам.